Министерството за внатрешни работи продолжува со засилените акцијски сообраќајни контроли се со цел ставање на ред. Денеска сме во Крива Паланка, Кратово, и дури е нешто повеќе од еден час колку што трае засилената акцијска контрола, имаме над 60 санкции. Главно за нерегистрирани возила, возење без возачка дозвола, како и други сообраќајни прекршоци. На ниво на цела држава, во текот на овие повеќе од месец дена колку што траат засилените акцијски контроли, имаме изречено над 20.000 санкции за сообраќајни прекршоци. Апелирам до граѓаните на Крива Паланка и Кратово, како и на сите граѓани во Република Северна Македонија, да ги почитуваме сообраќајните правила и прописи, не за да ги избегнеме санкциите од Министерство за внатрешни работи, туку за заеднички да придонесеме за побезбедни улици и патишта во држава.